Живее в Хрватска, роден в Струмица. Влад, когато си одеш ти? 40. А, добро, тук ти дадеш. Кажа от тъдната делка ли кажа нещо. Драго нещо с нас. Ние продължуваме с нашето проучуване на книгата или писмото, изпратено от Павле до Филипяните. Зборувахме за тоа што Павле го зборува во првиот стих, која вели, го пишува ова писмо на светите во Филипи. Потоа зборувахме која Павле ја молеше молитвата за луѓето кои што живеа во Филипи, која се моли, вели, се молам да вашата љубов расте, да биде трезвена, да биде љубов која што ќе расудува. Потоа зборувахме за тоа како Павле разговара и се моли, вели, се радувам, бидејќи неволите кои што ми беа донесени од надвор во мојот живот, некои мислеа да бидаат за зло, но сите тие нешта едноставно се свртија да бидаат за добро. Тука сме се уште на почетокот во оваа глава, во 15-ти стих. Сеја Павле зборува вака. 15 до 18. Некои навистина го проповедаат Христа, Христос од завист и кавгаџиски дух, а други од добра волја. Едни од љубов, зошто знаат дека сум овде за да ја бранам добрата вест, а други го проповедаат Христос себишно и со нечисти мотиви, мислејќи дека ми ја зголемуваат тагата во моите окови. Но што тогаш? Како и да е, на секој начин, било дволично или искрено, Христос се проповеда. И за тоа се радувам и ќе се радувам. Господе, доаѓајќи овде пред Твоето лице, ние бараме да Твојот дух биде оној кој што ќе не води преку овие збора. Те молам, Господе, во името на Исус Христос. Амен. Пред да продолжиме, гледам дека сите сте некои озбилни, разочарани, тешко е да ви кажам нешто што слушам денес. Некој човек дур на смртна постел. И пред да умре, во моментите кога го напуштал овој свет, замирисал мирис на најубавите колачи на кои што ги сакал. Како да овој мирис му ја вратил желбата за живот назад на тој човек. Бидејќи го толку болен, започнал да лази полега кон кујната. И видел огромен број на колачиња, најомилените колачиња што тој ги сака. И си помислил, навистина мојата сопруга ме сакала многу. И бидејќи знае дека јас заминувам од оваа земја, ги направила најубавите колачиња за мене. Човекот полека оди и со посебна енергија во своето тело ја испружува својата рака да допре едно колаченце и тоа што дрвена палка некој го удари и вели, тие колачиња не се за тебе, туку за тие кои што ќе дојдат на твојот погреб. Ние понекогаш мислиме дека имаме пријатели. И тоа пријатели кои што се дел од нашето семејство. Сега Павле разговара, минатата недела зборувавме како Павле има непријатели од надвор, војниците во затворот, стражата, еврејските водачи на еврејската синагога, и други луѓе кои што се одградат се негови непријатели, го затвараат. 2 години Павле е во затвор. И тоа го раскажува од 12 до 14. А сега Павле од 15 до 18 стих зборува за проблемите кои што доаѓаат од натре од црквата. Минатиот пат зборуваме како Павле вели, овие сакаат да ми нанесат зло, јас сум во затвор, но вели, јас ги сметам моите окови како огромно богатство, бидејќи моите окови се тие кои што го расширија Евангелието. Бог ги искористи. Денеска се случува
нещо друго. Павле зборува дека и во црквата имал одредени луѓе кои што не го сакал. Вели, некои навистина го проповедаат Христос со нечисти, кавгаджински дух. Понатаму ќе каже, тие го проповедаат Христос со цел да ми нанесат болка. Дали, го поставуваме прашањето, дали е можно да некој не го сакал на Павле во тоа време? Човекот кој што основал толку цркви, човекот кој што бил доста успешен во црквата. Јас мислам дека Павле го дава овој текст овде, како што и текстовите во книгата, во посланието до коринтијаните, бидејќи многумина од нас, денес, како што живеат, се кажат, о, колку била добра црквата тогаш во минатото. Но црквата во минатото и денес е една те иста. Ако читаш за историјата на црквата и црквена историја, читај го посланието до коринтијаните. Една црква има проблеми, теолошки, брашни проблеми, морални проблеми во црквата, се караат луѓето едни со други и прашуваме, па црквата тогаш и денес баш не се разликува многу. Многумина од писмата кои што ги пишува Јован, што ги пишува Петер, едноставно се балаат со секојдневните проблеми кои што се наоѓаат во црквата. Павле добива писма од одредени луѓе во одредени цркви, додека е во затвор и вели, Павле, ти започна црква овде, но во црквата постои подел. Едни се за Петер, други се за Христос, трети се за Павле, трети, четврти се за Аполон. Што значи црквата од секојаш имала проблеми. Зошто? Затоа што тоа е показател дека црквата на Исус Христос е жив организам. А секој жив организам се бори против нападите кои што сакаат да го уништат животот во организм. Павле вели, јас се радувам и ќе се радувам. Тоа е ставот на апостолот Павле, која се наоѓа во проблемот, која други го нападјаат надвор од светот и која луѓе го нападјаат внатре од црквата. Дали се сеќавате што Исус Христос рече кога го цитираше писмото од книгата на пророкот Исаја? Јас дојдов да ја навестам милоста Господова кон бедните, сиромасите, слепите, хромите, обезправените. И сега Исус Христос взима една таква група, ја сместува во таа црква и замислете сите тие луѓе кои што доаѓаат со своите проблеми, како изгледа таа група? Тие се совршени? Не. Дали се дел од црквата? Да. Павле открива овде во денешниот текст дека некои го проповедаат Евангелието од љубов, а други го проповедаат Евангелието од завист. Се споменува за некои дека го проповедаат Евангелието од завист и од кавгаджиски дух. Зошто постои таква група на луѓе во црквата која што ствара кавга? Затоа што постои дјавол. А дјаволот секоја сака да лови риби во матни води, која има нечисти односи помеѓу луѓето. Во тоа време, во Филипи, некои го нападјаат на Павле. И си поставуваме како прашање, која е причината на тие луѓе да дојдат и да го нападат на апостолот Павле? Тие луѓе го нападјаат на Павле поради една единствена причина. Љубомората, кој што се јавува во секое човечко срце. Го нападјаат на Павле затоа што
Павле за самиот себе ќе каже дека тој е проповедник на Евангелието, ама ќе каже на едно место дека Волко зел во третото небо, му дал визи. Тие го нападјаат од љубомора на Павле, бидејќи Павле за самиот себе вели дека е апостол, иако не е еден од оние 12 апостоли кои што биле со Исус Христос. Овие проповедници дека го гледаат на Павле како проповеда, Павле во своите зборови има сила која го проповеда зборот Божи. Тие немаат. И сега го нападјаат на Павле од такви причини. Павле бил почитуван од многу луѓе, тие не биле почитувани од поголем број од луѓето. Павле можел да каже дека неговите писма кои што ги пишува во очите на апостолот Петар се свети писма на исто равниште како и писмата од Стариот Завет. И тоа е една од причината зашто Павле вели едни го проповедаат Христос од завист, а други го проповедаат Христос од љубов. Што е тоа што ние го нарекуваме љубомора? Љубомора е кога сакаш да го земеш местото на другиот. Стоечката филозофија во тоа време кога Павле бил и го проповедал Евангелието, зборува дека љубомората е тоа нешто кога човекот тагува над успехот на другиот човек. Овие луѓе не можеќи да го гледаат успехот на апостолот Павле, започнуваат да се радуваат на неговите окои, бидејќи велат, тие го проповедаат Евангелието со цел да ја отежнат маката на мене во затворот. Како е со нас? Дали ние кои што го проповедаме Евангелието, не само од овде, туку и од на другата страна, го проповедаме без доза на љубомора, ако некој тоа подобро го прави од нас? Дали јас и ти можеме да се радуваме на успесите на другите луѓе? Кога некој е подобар од нас? Знаете, многу е лесно денеска да тагуваш кога на некој човек му не му оди добро. Едноставно доаѓаш и го сужалуваш. Но јас пронаоѓам дека е потешко да дојдеш кај човек кој што му оди на добро и да кажеш се радувам бидејќи ти успеваш. Тоа е она што е одлика на големината на човекот кој што го познава Христос. Кога човекот може да каже јас се радувам бидејќи Бог те благословува. Овие луѓе не можеќи да го кажаат тоа, замаглени од зависта, сакаат да му створат проблем на Павле во затворот, и Павле вели, а други го проповедаат Христос себично и со нечисти мотиви, мислејќи дека ми ја зголемуваат тагата во моите окови. Никој од нас во оваа соба не примил вакцина против љубомора. Сите ние сме изложени на таа болест. Луѓето кои што биле во минатото, како еден Микеланджело и Рафаел, и двајцата во исто време биле повикали да го дизајнираат Ватикан од натре. Микеланджело да ги прави скулптурите, а Рафаел да ги слика своите дела на зидовите. И интересно, во ист ден работеле на исто место, нивната работа требало да го прослави Господ, но кога се насреќавале во ходникот, не разговарале помеѓу себе, бидејќи имале завист и љубомора еден против друг. Павле вели, овие луѓе имаат дух на кавга и само поради таа причина го проповедаат Евангелието.
Дали имате сретнето луѓе во вашиот живот кои што кога ти кажеш нешто, тие ти велат: "На мене тоа не ми се допаѓа." Ти кажеш пак нешто, тој човек пак ти каже: "На мене тоа не ми се допаѓа." А ти кажеш нешто и пак човекот ти каже: "Не ми се допаѓа." Што мислите, која е причината зошто тие луѓе така реагираат и си стварат име да бидат наречени "не ми се допаѓа"? Причината е едно нешто. Тие сакаат да бидат на другите луѓе. Сега замислете ја ситуацијата на апостол Павле. Павле се наоѓа во затвор и тие луѓе кои што го проповедаат евангелието од кавгаџиски дух, што мислите? Дали го сожалуваат Павле во затворот? Тие може и велат бака, погледнете. Павле сигурно направил нешто што не е добро и затоа е во затворот. Сега изгледа и ќе им биде јасно на сите луѓе дека ние сме во право, а не Павле. Павле вели, тие проповедаат од себични амбиции. Овие зборови кои што Павле ги искористува овде се користаат за политичарите во тоа тогашно време, кога едноставно луѓето се бавеле од политика само да го задоволат своето его. Што е со нас? Дали ние се надпреваруваме кога го проповедаме Евангелието со една или со друга црква? Ако сме тука да го проповедаме Евангелието во надпревар, да бидеме подобри од другите, тогаш имаме проблем. Не. Ние сме тука да го прославиме Господ и да се радуваме кога некои други успеваат. Погледнете, Бог не е најмногу заинтересиран за она што нашите усти го изговараат. Туку Бог е заинтересиран за она што се наоѓа во нашето срце. Да нашите мотиви во служењето на Господ бидат исправни. Ако ги читате посланијата на апостолот Петар, Петар зборува и пишува во своето послание, вели, некои го проповедаат Евангелието само од причина да добијат материјални богатства. Јован пишува едно од своите писма и вели, некои го проповедаат Евангелието само поради тоа што сакаат да бидат препознаени како добри луѓе од другите луѓе. А Павле вели, ние го проповедаме Евангелието затоа што Евангелието е единствена сила за спасение на сите луѓе. Тоа е причината поради која што ние треба да го проповедаме Евангелието. Погледнете, овие луѓе лично го нападјаат Павле. Велат, тие проповедаат со цел да ги зголемат моите болки додека јас сум затворен во затворот. Постои една легенда за апостолот Павле, која што раскажува дека Павле на изглед бил човек кој што не бил привлечен, мал, не знал добро да зборува, не изгледал нешто што ти ги привлекува луѓето од неговиот изглед. И сега овие луѓе може би се радуваат на неговите недостатоци и велат, конечно тој е во затвор и ние ќе можеме да го продолжиме Евангелието, да го проповедаме. Но, каков е одговорот на апостолот Павле кон тие луѓе? Павле вели, тие го проповедаат од нечисти мотиви. Но Павле вели, но јас се радувам, бидејќи на крај краиштата Христос се проповедал. Зошто Павле така пристапува да го реши проблемот? Зошто Павле не каже, овие луѓе прво треба да се обратат, треба да се покајат, па после јас ќе разговарам со нив?
Павле тргнува од една друга перспектива. Павле ја става во центарот на универзумот милоста. И Павле вели, јас сум дел од таа милост, таа милост мене ми има спасено, јас најголемиот грешник, убиецот, бидејќи Павле во тоа време бил убиец, пред тоа ги убивал христијаните. И сега Павле вели, Бог мене ми опрости, и јас морам ним да им опростат, и јас немам проблем да тие го проповедаат Евангелието. Бидејќи Евангелието од нивна страна е добро проповедано. Но постои еден проблем. Што покасно Павле ќе го пишува од другите своји посланици, ќе каже, пазете, вие кои што војувате еден против друг, да не се истребате. Постојат едни рапови, кои што, која ќе ги затвориш во некој сад, има направено еден експеримент, раповите се ставени во стаклен сад, има ставено инсектив натре, раковите ги имаат изедено инсектите и 14 ракови се натре. И сега како деновите поминуваат, тие започнуваат еден со друг да се јадат. И на крајот останува една женка, која што има млади, таа ги породува своите млади и започнува да ги јаде своите млади. Едно од тие малите оди на грбот на мајката и започнува да ја убива својата мајка. Павле зборува за еден таков проблем, каде што црквата не е имуна. Поделби се случуваат на секаде. Една група на христијани зборува против друга. Но ние сме повикани да се радуваме на нивните успеси, ако сакаме да бидеме благословени. Бидејќи тоа Павле ни го покажува овде во овој пример, во овој текст. Тоа не значи дека треба да им дадеме можност да не злоупотребуваат. Не. Павле на едно друго место, каде што има проблем во црквата во Антиохија, ги взима верните и ги издвојува од оние кои што ствараат проблем. Но оние кои што се издвоени треба да имаат став да го сакаат најдоброто на оние од другата страна. Ако створиме една атмосфера на љубов, тогаш проблемите можеат да бидат решени. Читав за еден доктор кој што направил, бил директор на болницата, ги повикал сите свои вработени на таа душевна болница, каде што луѓето се лечиле од психички проблеми, и им рекол, од денеска ви давам наредба, бидејќи направиме експеримент, да сите се однесувате со љубов на своето работно место. Обично третманот кој што бил за 6 месеци, бил скратен со овој експеримент на 3 месеци. Болните си оделе за половина време порано во своите домови и биле излекувани, зошто? Затоа што атмосферата на љубов ги зацелувала раните побрзо. Павле вели, јас сум бранител на Евангелието. Како знаеме дека ние сме бранители на Евангелието? Ако охрабруваш, тогаш си бранител. Ако оговараш, тогаш си изданик на Евангелието. Во која група сум јас? Да се радуваш кога на другите им оди на добро, тоа е предзнак на личност која што го одсликува ликот на Исус Христос. Павле не вели срам да име на тие луѓе, туку Павле вели, јас се радувам, бидејќи Христос
се проповедува. Павле не дозволува да околностите и луѓето околу него му ја нарушат радостта што тој ја има во Христос. Си.С. Луис рекол дека Бог на земјата има една главна работа, а тоа е да луѓето ги направи да бидат радосни. Дјаволот има друга работа, а тоа е да ја украде радоста од луѓето. Е сега, погледате Павле како се однесува во моментот кога дјаволот проба да му ја украде радоста. Тие го напаѓаат и велат: Павле заслужува да биде во затвор. Му даат кавга. Ја испружаат својата рака за кавга во Рига. Но Павле не ја припаѓа кавгата. И вели: ја се радувам, браќа, бидејќи вие Христос го проповедате. Павле сака да си ја задржи радост. Големината на христијанскиот карактер е ако успееш во светот на неволи да ја зачуваш Господовата радост во својот живот. Како што Павле го прави тоа. Павле вели со други зборови: и мене ми е жал што овие луѓе го проповедаат Евангелието од лажни мотиви, неискрени мотиви. Но од друга страна јас сум среќен што силата не лежи во оној кој што го проповеда Евангелието, туку силата на Евангелието лежи во самото Евангелие. И затоа Павле нема проблем со тие луѓе. Павле има проблем со оние луѓе кои што го искривуваат Евангелието. Читајте во Галатјаните 6:1. Во Галатјаните 1:6, каде што Павле вели: ако некој дојде и ви зборува друго Евангелие, нека е проклет. Ако некој го промени Евангелието, ја промени пораката на Евангелието, тогаш се јавува проблем во животот на Павле. Но Павле вели: ако некој го проповеда Евангелието од неискрени мотиви и сепак не ја променува пораката, тогаш вели: јас се радувам, бидејќи Христос се проповеда. Слушна за пустинските коњи. Кога ќе ги нападнеле во пустинјата, ако биле група, тие ги ставале своите глави на едно место и со своите нозе правеле еден прстен и се бранеле доа ги нападјаат. А магарињата кога биле нападнати, тие ги ставале нозете заедно, а главите на надвор и се ударале помеѓу себе. Павле сака да биде мудар како пустинските кони, да ги заштити оние кои што го нападјаат и да не се радува на пропаста на оние кои што го проповедаат Христос од лажни мотиви. Да ви дадам кога еден пример. Кога Ное излегува од коработ, се напил, доаѓа првиот син, го гледа дека е гол и им вели на своите браќа: дојдете, нашиот татко е гол. Но другите двајца синови доаѓаат и велаат, го взимаат плаштот и одаат назад и не сакаат да ја видаат долотината на својот татко и го покриваат. Овде лежи една лекција за сите нас. Кога некој што е дел од Христовото семејство се наоѓа во греб, тогаш не одиш да им кажеш на сите луѓе дека тој човек е гол, дека е во греб, туку одиш со цел да ја покриеш неговата голотина, да го покриеш неговиот греб. Да луѓето не разберат, бидејќи гребот служи не само за срам на него, туку и на сите оние кои што се дел од Христовото семејство. Што се случува во твоето срце кога ти слушнеш како некој ти зборува за некој член од некоја друга црква кој што паднал во греб?
Дали тагуваш или пак се радуваш? Без разлика дали от православната църква, католичката църква, протестантската църква. Ако знаеш дека той човек е дете Господов, тогаш ти, како припадник на Божето царство, потребно е да го покриеш, да го браниш. Ацет, често пъти на нашите состаноци вели, правите приятели палаат, ги палаат своите приятели во мноштвото луѓе, а ги критикуваат кога ги повикат на само и ги кажат, тоа не е добро. Павле има другари, но има и непријатели. Ние се пијаме другари, но имаме и непријатели. Кога непријателот доаѓа да ја краде радоста од тебе, потребно е да знаеш како да ја задржиш радоста, како што Павле ја задржува во затворот. Тие му пружаат рака за кавга, а Павле вели, јас не ја припаќам вашата рака. Еден стар филозоф рекол вака, немој да се бори со свиња, бидејќи свињата ќе се извалка и таа ќе ужива во нечисто со дијата. А ти ќе страдаш. Еден друг рекол и вака, ако некој те види, вели, немој да се караш со глупавиот, бидејќи ќе помине некој од твоите пријатели, па ќе не знае кој е кој. Во овој свет модерно е да човекот се покаже дека е маж, вистинска жена, да ја припати понудата за борба. Но Павле не ја припати. Вели тогаш кога јас сум слаб, јас сум јак во Господ. Павле нема проблем со тоа кој Евангелието е чисто, а е проповедено од нечист човек. Павле има проблем кога Евангелието е променето. Кога човекот ја спознае милоста, дека милоста е во центарот на универзумот, тогаш човекот се однесува како Павле. Но кога човекот мисли дека тој е во центарот на универзумот и дека се треба да кружи околу него, тогаш постои проблем. Кој е твојот поглед на света? За крај, ќе завршам со овие зборови. Луѓето денеска се неразумни, нелогични, но сепак сакри. Ако правиш добро, луѓето ќе те оптужат за себични мотиви, но сепак прави добро. Ако си успешен, тогаш ќе имаш лажни пријатели и вистински непријатели. Но сепак, биди успешен. Искреноста те прави да бидеш лесно ранлив. Но сепак, биди искрен. Доброто што го правиш денес ќе биде заборавено. Но сепак, прави добро. Големите луѓе со големите идеи ќе бидат убиени од малите луѓе со мали умови. Но сепак, биди човек со големи идеи. Тоа што го градиш со години може да биде уништено и разурнето преку ноќ. Но сепак, гради. Ти ќе бидеш погрешно сватен ако му служиш на Бога. Но сепак служи. Господе, доаѓајќи пред Твојот трон оваа вечер, сакаме да срцето и умот на Павле бидат пример не само нешто што ќе ни дадат некоја моментална енергија, туку сакаме, Господе, да тие нешто бидат садени во нашите срца, да бидеме слични Исусе на Павле,
на Господа и да бидеме слични на оној Бог на кој што Павле му служеше. На вистинскиот. Единствениот Бог кој што застана на Голготскиот крст. Боже, оваа вечер ние те молиме да ги промениш нашите срца, да се радуваат на успесите на нашите пријатели. Да бидеме луѓе кои што нема да им љубомориме кога некој околу нас се поуспешни од нас. Туку, Господе, да се радуваме. Помогни ни, Господе, да се радуваме кога другите го проповедаат Евангелието, она вистинско Евангелие. Благослови ни, Господе. Помогни ни да ние бидеме слични на Тебе, Христе, се повеќе и повеќе. Те молиме во името на Исус Христос. Амен.